Во првиот второлигашки натпревар, играчите на КИТ ГО ги израдуваа своите симпатизери, остварувајќи оваа драгоцена историска победа. Играчите и на КИТ ГО и на Плачковица влегоа респектабилно во овој дуел, имајќи во предвид досегашното искуство, кога само нијанси решавале за конечниот исход. Првиот дел мина во испитување на силите со повремени акции на обете страни, од кои најкарактеристична беше она во 38-та минута, кога на додавање на Трендафилов Најдов упати удар, но голманот на Плачковица Горан Трајковски со прекрасна одбрана спаси сигурен гол. Единствениот гол на овој натпревар падна во 47-та минута со голот на нововлезениот Бобан Марич, кој на идеалниот центаршут на Ристевски реагираше голгетерски, сместувајќи ја топката во мрежата на немоќниот Трајковски. Со влегувањето на Здравков и Вареловски, Плачковица опасно се закануваше и се обидуваше да израмни. Во тоа за малку и ќе успееше, кога во 70-та минута по киксот на одбраната на домашните, Лиманов со лоп удар нишанеше кон празниот гол, но стативата беше сојузник на голманот на КИТ ГО Дураковиќ. Шанса пред крајот имаше и Здравков, но не успеа во намерата да постигне гол. Огромна беше радоста на играчите и на навивачите на КИТ ГО, кои во Пекчево се израдуваа на првите второлигашки бодови, кои сигурно ќе значат многу во понатамошниот тек од првенството. Во Неготино пак, тимот на Брегалница го победи Вардар со резултат 4 спрема 1, а стрелци на головите за Брегалница беа Разновски и Велиновски по еден и Илиев кој постигна два гола, а Соколов беше стрелец за Вардар. Еве ги комплетните резултати од првото коло на Втората лига Исток. Вардар Неготино Брегалница 1 спрема 4. КИТ ГО Пекчево Плачковица 1 спрема 0. Тиквеш Кожух 0 спрема 0. Детонит Борец 0 спрема 1. Каменица САСА Партизан Обрашани 2 спрема 3. Табела по првото коло. Брегалница, Партизан Обрашани, Борец и КИТ ГО имаат по три бода. Следува Кожух и Тиквеш кои имаат по еден и Плачковица, Детонит, Каменица САСА и Вардар Неготино без бодови.